Председателот на ДУИ Али Ахмети упати драматичен апел за вакцинација. Откако само последните 24 часа, како последица од ковид, починале тројца од неговиот близок круг познаници, меѓу кои 33 годишна жена. По просечните околу 1000 новоинфицирани дневно, последниот период. Бројот на активни случаи во земјава надмина 14.000, а над половина од нив се само во три градови, Скопје, Тетово и Гостивар. Лидерот на ДУИ Али Ахмети упати апел до сите граѓани да не се двоумат и да се вакцинираат, а изрази и сочувство до семејствата на починатите од коронавирусот. Тој на Фейсбук напиша дека се којдневно добива вести за негови блиски која загубиле борбата со овој вирус и замоли за висока граѓанска одговорност, семена и индивидуална свест. Ахмети веле дека тој и неговото семејство се вакцинирани од мај оваа година. Секојдневно добиваме сериозни вести од најблискиот круг. Синоќа ќе починаат членови на моето семејство. Братот на мојот пријател Бекир Асани, заедно со неговата 33 годишна керка. Братот на мојот пријател Невзат исто така. Изразувам најдлабоко сочувство до сите членови на семејството кои го загубија животот од овој подмолен вирус и апелирам за масовна вакцинација и почитување на мерките, дистанца, маска, хигиена. Напиша Ахмети, бројот на активни случаи на COVID-19 надмина 14.000, а над половина од нив се само во три градови, Скопје, Тетово и Гостивар. Во Скопје активни се 5214, Тетово 2042, Гостивар 1394, Куманово 896, Струмица 698, Кичево 636, Струга 507, Охрид 408, Битола 254, Прилеп 232, исто толку има и Дебар, а над 200 активни случаи има уште и во Велес. До сега во земјава вкупната бројка на ковид диагностицирани лица од почетокот на пандемијата изнесува 174.667, од нив починале 5.842 пациенти. Следните неколку денови ќе биде достигнат пикот на активни случаи во четвртиот бран, вели за Канал 5 професорот Дејан Трајковски. Според неговите проекции, четвртиот бран потоа полека ќе стивнува, но во октомври и ноември е може нов петти бран, со оглед на тоа што се уште сме далеко од колективен имунитет. Тема на Мирјана Мирчевска-Јовановиќ. Бранот на заразување се намалува. Предвидените бројки на почетокот на август до 2000 заразени нема да бидат во овој период благодарејќи на мерката на барање за задолжителен сертификат во затворените простории, каде се намали метежот, вели професорот од Машинскиот факултет од Битола Дејан Трајковски. Максимумот од 22 август, кога заразени беа 1250 луѓе, остана како ден со највисоки бројки на заразени. Според професорот, максимумот на активни случаи ќе биде за три дена кога ќе бидат 15.000 случаи и на бројот на хоспитализирани со околу 1300 пациенти. Некаде околу 10. септември би требало да стигнеме до околу 500 нови случаи на ден. И тоа, како што реков, бројот на активни случаи уште некој време ќе се зголемува, поради тоа што е потребно време да се затвораат старите отворени случаи и поради тоа тој број малку ќе дотне. Значи, максимумот на ново заразувањето веќе е поминат и ние веќе се наоѓаме во надолна фаза на бранот. За стартот на учебната година тој вели дека помладите од 18 години сочинуваат 20% од популацијата или 250 до 300 илјади луѓе и чие влијание на преносливост треба да биде ограничено. Тој вели дека се уште сме далеко од колективен имунитет и дека при оваа летна преносливост ние ќе го достигнеме колективниот имунитет кон крајот на септември, но тогаш ќе започне есенската преносливост и ќе бара дополнително прележување. Скринингот на антитела од страна на Институтот за имунобиологија, како и броевите на вакцинирани, проценувам дека моментално околу 65% од населението во Македонија имаат известен имунитет, помал или поголем, кој што може да спречи поинтензивно заразување. Меѓутоа, во случајот на Делта стојот, потребно е тој процент да достигне 85%, што значи има уште голем простор, се работи за околу некои 400.000 луѓе кои што се уште се сусцептибилни, односно ранливи, односно чувствителни на заразување. За Трајковски, од октомври и ноември ќе има нов бран, но за сега е рано да се каже со колкави максимуми.
но очекува дека може да бидат со слични бројки како минатиот ноември. Според него единствено позитивно е што бројката на позитивни тестови во однос на тестирањето од пролета е речиси двојно пониска, што се должи на вакцинацијата. Само високата стапка на вакцинираност може да донесе помирна есен и покрај поголемата преносливост на Делта сојот. Шпанија на нозе. 70.000 луѓе фатени за раце направија синџир на шпанскиот брег по смртта на Тони Риби поради земјоделско загадување со нитрати. ВМРО-ДПМН одлучи да ја поддржи независната кандидатура на Данела Арсовска за градоначалник на град Скопје. Одлуката за која во јавноста се шпекулираше веќе подолг период, доаѓа два дена откако председателката на Сојузот на стопански комори соопшти дека ќе влезе во трката, а во меѓувреме и ги собра потребните подписи. За СДСМ, ова е само провидна игра на опозицијата. Деталите од Михаела Димовск. Данела Арсовска и дефинитивно ќе биде најсериозниот против кандидат на актуелниот скопски градоначалник Петре Шилегов, откако денеска подршка за својата независна кандидатура доби и од најголемата опозицијска партија ВМРО-ДПМН. Лидерот на партијата Мицкоски кажа дека Арсовска ја доставила својата програма до партијата и ја побарала нивната подршка. При одлучувањето во предвид било земено тоа што градот Скопје во претходниве 4 години доживел стагнација, клучните капитални проекти не биле реализирани, а потрошени биле повеќе од 400 милиони евра. Имавме во предвид дека потребно е да се избере решение кое обединува, кое ќе може надпартиски да обедини професионалци и компетентни луѓе, личност која е докажан професионалец во својата работа. Токму затоа, извршниот комитет на партијата, а потоа и централниот комитет, донесе одлука ВМРО ДПМН да го подржи идниот градоначалник на градот Скопје, а тоа е Данела Арсовска. Личност со импозантна биографија за себе, докажани и признаени успеси во стопанството. Жена која го предводи Сојузот на стопански комори на Македонија. Мицкоски рече дека извршниот комитет донел одлука за уште десетина кандидати за градоначалници на општини, но имињата ќе бидат соопштени во текот на утрешниот ден. Веднаш по објавувањето на поддршката за Арсовска, од СДСМ реагираа дека таа е избрана само да го понесе поразот во Скопје. Независната кандидатура на Данела Арсовска, кадарот на бегалецот Никола Груевски, е уште една потврда дека и во ВМРО-ДПМН знаат дека на предстојните локални избори ги чека уште еден пораз. Почесниот председател на ВМРО-ДПМН ја избра почесниот конзул на Унгарија и поранешен партиски донатор да се жртвува во кампањата за градоначалник на Скопје. Наместо кандидатура со печат на ВМРО-ДПМН, Арсовска ќе се обиде да глуми наводна независност, ама со подписите на партиските членови на ВМРО-ДПМН. Велат од СДСМ, известно е дека Арсовска ќе добие и поддршката од Алијанса за албанците и Алтернатива, која од пред два дена е коалицијски партнер на ВМРО-ДПМН. Таа денеска се сретнала со Арбен Таравари и Беким Сали и разговарале за идејната програма за главниот град. Покрај Шилегов и Арсовска, досега во трката за Скопје, влегоа и поранешната директорка на Државниот инспекторат за животна средина Ана Петровска, која ќе биде кандидат на иницијативата Зелен Хуман град, а Петар Георгиевски Камиказа најави дека ќе биде кандидат на Левица. А премиерот Зоран Заев е уверен во голема победа на кандидатите на владеачката коалиција. Освен во добрата соработка со ДУИ, ДП и БЕСА, оптимисте и поради, како што рече, досега најголемата поддршка што општините ја имале од централната власт. Јас верувам во голема победа на нашата коалиција. Затоа што коалицијата е стабилна, затоа што коалицијата е единствена, имаме одлична соработка со ДУИ, како што имаме и со БЕСА, и со ДПА, помала партија, и секако поддршката взаемно ќе се ја довериме и ќе се ја дадеме, затоа што така веруваме дека многу подобро ќе им служиме на граѓаните, пред се, заради тоа што сме и централна власт, која што се справува со секаков вид на предизвици на централно ниво, а заедништвото, пресликано на локално ниво, ќе биде само капацитет повеќе за полесно да се справиме со предизвиците на локално ниво и да имплементираме колку што може повеќе проекти во иднина.
Заклучно со вчера до 21 часот во подрачните одделенија и канцелари на Државната изборна комисија потребните подписи за учество на локалните избори ги собрале 18 кандидати за градоначалници, а за уште 15 кандидати продолжува процедурата. Како што соопшти ДИК, во истиот период во подрачните одделенија и канцелари на ДИК потребните подписи ги собрале и 38 независни листи за советници, а за 26 процедурата продолжува. Подрачните одделенија и канцелари на ДИК денеска ќе работат до 21 часот, а утре до 24 часот, кога и истекува законскиот рок за собирање подписи. На изборите што ќе се одржат на 17 октомври, за прв пат ќе се гласа со отисок на прст. Председателот на Државната изборна комисија Александар Даштевски во интервју за Радио Слободна Европа вели дека апаратите ќе обезбедат поголема сигурност на изборите. Имате 50 држави во светот, 50 држави. Меѓутоа секако дека се тоа држави каде што нели треба да има. Па имаме сега најсвеж пример на референдумот каде што утврдените резултати ми кажуваат гласање за 7, за 9 секунди и така натаму. Значи сите тие недостатоци ќе се отклонат, тоа се однесува до овие апарати ќе бидат офлайн. Значи нема да работат на интернет. Така што нема да може да бидат напаѓани. И серверот со кој ќе се полнат и празнат ќе биде офлайн. Нема да биде вклучен на интернет, бидејќи податоците се кај нас. Ќе се преземат на тој сервер, ќе бидат криптирани. Дури ни тој човек што управува со тој апарат, нема да може да ги отвори податоците. Со поставување камен темелник денеска во близина на Охрид беше означен почетокот на изградбата на 400 киловолтниот далновод Битола Елбасан, како делот коридорот 8. Со него целосно ќе биде комплетиран електроенергетскиот коридор исток-запад, што значи транзитна струја од Бугарија до Италија. Михел Милошевски ги има деталите. Почне изградбата на 400-ниот киловатен далновод кој ќе ги поврзе Битола и албанскиот град Елбасан, последниот дел што недостига за комплетирање на електроенергетскиот коридор исток-запад како дел од коридорот 8. Станува збор за најголема инвестиција во преносниот систем во вредност од 50 милиони евра, рече премиерот Заев на денешното поставување на камен темелник за изградба на трансформаторска станица во близина на Охрид, која со влез и излез ќе биде поврзана на новиот далекувод. Инвестицијата за овој капитален проект е од огромно регионално значење и изнесува 50 милиони евра. Станува збор за најголемата инвестиција во преносната електроенергетска мрежа во нашата земја, изградбата на 400 киловолтниот интерконективен далековод Битола Елбасан, значи комплетирање на енергетскиот коридор 8, кој е составен сегмент од еден многу поголем и исклучително значаен проект. Со комплетирањето на далноводот ќе се овозможи транзит на струја од Бугарија преку Македонија и Албанија до Италија. Министерот за економија Крешник Бектеши вели дека со оваа инвестиција се овозможува земјата да има своја берза за електрична енергија на регионално ниво, со што во иднина ќе се постигнат подобри цени за граѓаните. Ова важна инвестиција, освен што ќе ја подобри сигурноста во делот на снабдување со електрична енергија во нашата држава, секако ќе даде дополнителна подршка на сите трговски со електрична енергија во Северна Македонија, но не само, и во соседните држави, да постигат конкурентни цени, а со тоа, секако, како регион, не единствени, да станеме што конкурентни во европско ниво. Министерот за транспорт и врски Благој Бочварски вели дека со ваквите проекти се праќа силна порака за домашните и странски инвеститори, дека се создаваат солидни услови за работа, што ќе придонесе за забрзување на економскиот раст на земјата. Сите овие вложувања придонесуваат за стабилност на електроенергетскиот систем, за сигурност и за намалување на трошоците за одржување, но и најважно поголема доверба на граѓаните и на реалниот сектор за нашиот електропреносен енергетски систем. Проектот се очекува да биде завршен во 2023-та, опфаќа изградба на далновод во должина од 97,4 километри, изградба на трансформаторска станица и изградба на 400 киловатно далеку водно поле во трансформаторската станица Битола 2. Денешнава објава на настан за поставување камен темелник е очајнички обид на власта да прикаже дека работи нешто, реагира од ВМРО ДПМН.
Кредитот од ЕБОР обезбеден на крајот од далечната 2015 година во време на ВМРО-ДПМН, денес требаше да резултира со пуштање на далноводот во погон. Наместо тоа, денес имаме предизборен циркус, каде главен збор е ке и сликање со кое ке не занимаваат предизборниот период. Со проектот се доцни повеќе години, што укажува на неспособността на СДСМ да создава нови вредности за доброто на граѓаните и државата. Стои во реакцијата на опозициската партија. Вторник е последен ден за пријавување за субвенциониран студентски оброк, соопшти МОН. Субвенционираниот студентски оброк е системско решение уредено со закон, со кое младите за време на студирањето добиваат по 2400 денари 9 месеци во годината. Средства наменети за купување здрави оброци. Според проценките на Министерството за образование, ова право може да го искористат околу 40.000 студенти, но досега се пријавиле само нешто над 15.000 студенти. Во Велес продолжи летната кампања 2021 на МВР и Републичкиот совет за безбедност на патиштата. Таа има за цел подигање на свеста за влијанието на замарот врз способноста на возачите, но и за последиците што можат да настанат од пребрзото возење и управувањето возило под дејство на алкохол. Паралелно продолжуваат и акциските контроли на сообраќајната полиција. Портпаролот на МВР Тони Ангеловски вели дека тие даваат резултати и има сериозно намалување на бројката на жртви на патиштата овој месец споредено со август минатите години. Имаме 490 санкции за возење со брзина поголема од дозволената, а за жал имаме и 148 пијани возачи, односно возачи кои што управувале возило под дејство на алкохол. 40 од нив се на територија на СВР Велес. Се разбира, продолжуваме и во наредниот период со санкционирање на ваквите прекршители, се со цел подобрување на безбедноста. Оно што можам да кажам е дека овие превентивни и репресивни акции придонесуваат и тоа се гледа и преку бројките. Август 2021 година имаме значително намалување на бројот на жртви. Во Овевчани заврши реновирањето на поранешното училиште Страшо Пинџур, кое сега е претворено во туристички центар. Увид во комплексот денеска направија премиерот Заев и вице-премиерот Битичи. Туристичкиот центар Вевчани е модерен мултифункционален објект, чија корисна површина е 1400 метри квадратни. Опремени се голема конгресна сала, неколку сали за семинари, музејска просторија за презентирање на флората и фауната од вевчанските извори и планината Јабланица, со инфоцентар, продавница за сувенири, како и простории со други придружни содржини, како што се фитнес и бодибилдинг сала. Проектот за локална и регионална конкурентност со кој се реализират 57 подпроекти во 10 туристички дестинации и кој е во вкупна вредност од околу 21 милион евра. И програмата ТАФ, со која започнува со реализација вкупно 94 инфраструктурни проекти во речиси сите општини во вредност од речиси 50 милиони евра, се одличен показател дека оваа влада, како ниједна претходна, е насочена кон рамномерниот регионален развој и обезбедување на подобри услови за живот на граѓаните и поквалитетни услови за локален економски развој на стопанството низ целата држава. Со поетското читање Мостови и врачување на наградите браќа Миладиновци и Мостови на Струга, вечерва завршува 60-тото издание на меѓународниот поетски фестивал Струшки вечери на поезијата. Јубилејното издание на најстарата поетска манифестација се одржува под посебни протоколи за заштита на населението од ковид. Поетските читања ќе се одржат на летната тераса во хотелот Дрим, а не според традицијата на мостот на поезијата. Поради пандемијата не присуствуваше ниту добитничката на Златниот венец, британската поетеса Керол Ен Дафи. Таа имаше видео обраќање и читање поезија преку онлайн врска. Тука е крајот на вестите. Благодарам за вниманието. Пријатна вечер.